ќе побараме да биде укинат законот за попис, кој што беше донесен без консензус и без, би рекол, елементарно почитување на здравјето на граѓаните во услови на тешка пандемија, кога, за жал, властите не успеваат да се снајдат со истата, а Македонија е закована убедливо на дното или на врвот, како сакате наречете го тоа, по бројот на лицата кои што се инфицирани и по бројот на луѓето кои што, за жал, го загубија животот поради неспособността на власт. Сведоци сме дека голем број држави во регионот, како што се нашиот сосед Бугарија, нашиот сосед Србија, од поблиското окружување гледаме Хрватска, Романија, Сојузна Република Германија, водејќи сметка и грижејќи се за здравјето на граѓаните, одлучија да го одложат пописот кој што беше планиран да се случи ова 2021 година за есента или за пролетта 2022 или есента 2021 година. Бидејќи кај нас пописот е невозможно да се случи есента 2021 година поради локалните избори и кампањата која што тогаш ќе се случува, апелираме до владата на разум, апелираме до собранието на разум да се грижат за здравјето на граѓаните и да го одложат пописот за пролетта 2022 година.